Со мислата дека ако добива петки ќе ги радува нејзините родители, шестгодишната Сара Стојановска од Тетово денес првпат тргнува на училиште. Подготовките за првиот училишен ден започнале многу порано, така што Сара има сѐ што ѝ е потребно за почетокот на учебната година. И јас сум Сара Стојановска и многу сум среќна што тргнувам на училиште. Дедо и баба ми купија ташна и мама и тато ми купија сѐ што треба да ставам во неа. Книги, моливи, тетратки, боици. Мислам дека многу ќе ми биде убаво во школа. Ќе запознам некои другарчиња. Ги имам старите од градинка. Сега знам да бројам до 20. Кога ќе идам во школа, сакам да научам да бројам до 100 и да научам да читам. Сакам да ми бидат на училиште сите петки, за да се радува мама и тато. Има голема вистина во тоа дека родителите се повозбудени од децата кога тие првпат тргнуваат на училиште, велат родителите на Сара. Се надеваат дека нивната ќерка училиштето ќе го сфати како сериозна обврска и дека одговорно ќе се однесува кон него. Очекуваме да се прилагоди. Сега она идеше во градинка, идеше на некои курсови по англиски, што нема да биде многу тешко за неа да се прилагоди во школа. Сара е нашето прво дете. Имаме првпат искуство со првача. Очекуваме да се прилагоди на новите обврски што треба да ги исполнува. Од една страна сум многу среќна, од друга страна се чудам како помина толку брзо времето и ќе иде на училиште. Очекувам на училиште да ги стекне најголемите човечки вредности, да се бори за знаење, а потоа и за оценки. Со новата училишна чанта на рамо, Сара излезе од нејзиниот дом за на училиште, да го почне долгиот пат во потрага по знаења. Ќе учи во прво одделение во основното училиште Лирија, во друштво на 17 други првачиња.